единствената област за плаќања во евра, или накратко СЕПА, од Single Euro Payment серија, е иницијатива на Европската Унија уште од 2008 со цел поедноставување на плаќањата во евра во рамки на Европската Унија, но и пошироко во рамки на Европа. Во рамки на СЕПА влегуваат тековно 36 земји членки, од кои 27 земји членки на Европската Унија, но и земји како Велика Британија, Норвешка, Швајцарија и неколку други помали земји. СЕПА им овозможува на граѓаните и компаниите извршување на плаќање во евра на едноставен начин. За таа цел се воспоставени повеќе платни системи или платежни шеми во рамки на кои банките учествуваат директно или индиректно и на тој начин на едноставен и брз начин ги пренесуваат информациите за плаќањата, но на брз и ефикасен начин го вршат поремнувањето на паричните средства во споредба со подолгите и покомплексните кореспондентни аранжмани кои што мора да ги користат доколку не се членки во СЕПА областа и во рамки на овие платежни шеми. Например, доколку граѓаните или компаниите сака да пренесат парични средства во рамки на истата земја членка или пак прекугранично во рамки на СЕПА областа, можат истото да го направат со користење на кредитни трансфери, еден платен инструмент кој што овозможува паричните средства од платежната сметка на плаќачот да бидат пренесени на платежната сметка на примачот со минимален сет на информации кои што ги доставува плаќачот до својот давател на платежни услуги. По-конкретно, плаќачот, за да може успешно да го реализира плаќањето, ќе достави до својот давател на платежни услуги број на својата платежна сметка, назив и број на платежната сметка на примачот, износот на плаќањето, како и причината за плаќањето или целта на плаќањето. За повторливи плаќања пак, на пример кога плаќаме сметки за топлинска енергија, за електрична енергија, за вода, граѓаните и компаниите може да го користат инструментот директно задолжување, кој што овозможува на давателот на услугата редовно да ги наплатува своите сметки кои што ги доставува до граѓаните и компаниите, преку прибирање на средства од нивната сметка, независно дали плаќачот и примачот се наоѓаат во истата земја членка на СЕПА или пак во различна, зашто предходно плаќачот дал согласност до конкретната компанија давател на услугите да може да се наплатуваат сметките на овој начин. За споредба, од друга страна, во нашата земја, компаниите и граѓаните може да се подпираат на кореспондентните аранжмани кои што домашните банки ги имаат со странските банки. За таа цел домашните банки имаат сметки во повеќе странски кореспондентни банки, при што плаќањето може да се одвива релативно побрзо, доколку плаќачот и примачот имаат разменето информации за плаќањето, каде што примачот на паричните средства има сметка во истата кореспондентна банка, каде што и домашната банка има сметка. Но вообичаено, примачите на плаќања во странство имаат сметки во голем број на различни банки, различни од оние кај што нашите кореспондентни, кај што нашите домашни банки одржуваат сметки, поради што преносот на парични средства е релативно подолг и во самиот пренос се вклучени повеќе кореспондентни банки, што го пролонгира извршувањето на платежната трансакција, но го прави поскапо. Со пристапот во СЕПА, домашните банки ќе може да имаат директен пристап до странските банки во рамки на платните системи кои што ги обезбедуваат овие услуги во СЕПА, што значи дека плаќањето ќе биде многу побрзо, поедноставно и поевтино, ќе се намалат трошоците на домашните банки кои што ќе бидат пренесени кон намали на доместоци за граѓаните и компаниите.